Добро вечер, почитувани гледачи, го следите најновото издание на Само вистина, последно за оваа работна недела. Вечерва за сите актуелни теми во студиото на Канал 5 ќе дебатираме со пратеникот Бојан Стојановски. Добро вечер. Добро вечер, благодарам за поканата. И аналитичарот и колумнист Александар Ристевски. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Се уште сме на она што е најактуелно во земјава, тоа за жал е уште онаа трагедија која што се случи во Кочани, во која што за жал животот го изгубија 59 млади лица. Прво ќе започнам со вас, господине Стојановски, со оглед на тоа што сте пратеник во собранието. Во услови на најголемата трагедија, еве така би ја нарекла во поновата историја на Македонија, вие како пратеници земавте двонеделен одмор и собранието практично не функционираше. Во моменти кога на граѓаните кои што ве избрале вас, кои што гласале за вас, ги дале вашите гласови и кога им се потребни низа и низа одговори за оваа трагедија, можно ли е да ги откажете седнициве, да не чувствувате ни најмала одговорност за тоа, да се појавите, да дебатирате околу тоа, па во најмала рака нели да произлезат некои одговори околу тоа што доведе до оваа трагедија? Зошто се случи тоа и чија беше идејата да има двонеделна пауза во собранието? Па прво сакам да изразам искрено сочувство до семејствата на тие кои што почина во оваа трагедија. На тие кои што се моментално во здравствените установи да посакам побрзо да оздрават. Благодарам за прашањето, мислам дека по целата таа медиумска атмосфера што се направи околу оваа, како што кажавте вие, одмор. Прво сакам да потсетам дека имаше 7-дневна. Така, тоа се реакции на јавноста, бидејќи велите медиумска атмосфера. Договорено беше така на координација и многу е важно да се напомене дека сите се согласија, без разлика што отпосле некои политички глодари се обидоа да креираат политика дека не се согласиле, но почекајте, ќе видите наредната недела ќе излезе официјален записник од таа координативна средба, па народот ќе види дали некој сака од тоа да креира политика или не. Сметам дека беше една одлука која што е донесена консензуално, бидејќи сакавме и мислевме во тој момент дека не треба оваа тема да влезе во политиката, односно да нема жестоки собраниски седници и комисии каде што оваа тема ќе се политизира и ќе се дефокусира јавноста од главното прашање, тоа е да се изнајде одговорност за тие кои што се навистина виновници за ова што се случи. Но не сметате ли дека граѓаните ви избрале токму за тоа, да се најдат решенија, да се иницира само да бидам конкретен, во соопштението беше таму наведено дека пратениците одат на работа, но не се одржуваат со седници на пленумот и на комисиите. Од аспект на тоа, јас ќе ви кажам, ние како пратеничка група ја искористивме оваа недела да направиме и да поднесеме оваа недела, заради тоа што претходната беше недела на жалост и покрај тоа што некои од нас идеа на работа, бидејќи имаат секојдневни обврски. И поднесовме само во изминативе 5 дена 22 закони, меѓу кои што еден од тие закони беше и поврзан директно со оваа материја, односно да се олесни одговорноста, односно да се спречат вакви трагедии во иднина, конкретно законот за одржување на јавен ред и мир, каде што се забранува од тој момент натака да се користи пиротехника во затворен простор и пута 10 се зголемуваат казните доколку во некој угостителски објект бидат најдени малолетници, односно бидат затекнати. Понатака заедно работевме на оние 7 закони кои што ги најави министерот за транспорт, исто така на законот за угостителство. Во овој момент веќе од вторник натака ќе се разговара и за законот за минимална плата, за субвенциониран студентски оброк, за средно образование, за средно стручно образование и така натака, така да тие кои што пишуваат статуси на Facebook, кои што одпрво се согласуваат да не работи собранието, добро би било и тие да кажат што сработеа во изминатава недела. Така да уште еднаш да појаснам, не се одржуваа пленарни и комисиски седници, но сепак пратениците идеа на работа и токму овие 22 закони, односно 21 и 4 кои што беа поднесени до крајот на работното време во овој ден говорат за тоа дека тие кои што иделе на работа си ја сработеле работата. Добро рековте, сметавте дека, односно мислевте дека во тој момент тоа е наисправна одлука да не се одржуваат седници, дали се уште мислите така, пошто рековте мислевме? Сметам дека треба фокус на јавноста да биде одговорноста на тие кои што во овој систем си имаат вградено да се случи ваква трагедија. Фокусот на јавноста не треба да биде во ефтини политички флоскули и фрази кои што некој упорно ги пласира, бидејќи тие таму кои што седат се представници на одредени членови на одредена политичка партија и не сакавме некои флоскули да го динамизираат општеството. Ме разбирате, затоа што
Сметам дека во овој момент треба да оставиме простор на оние органи кои што треба да дадат одговори на тоа кој е крив за ова што се случи, кој е одговорен, а не граѓаните да слушаат жестоки политички преполкувања кои што од вторник и така ќе ги има. Наредната недела ќе се одржат 3, односно 2 собраниски седници, околу 10 седници на комисиите, ќе се одржат и редовните опозицијски пратенички прашања. Наредната недела ќе се одржат уште 2 пленарни седници. Така значи само се пролонгирани во случај. Така да, во случајов ничие право нема да биде ускратено, но некогаш е потребно да се спушти топката, политиката да направи еден чекор назад. Можете и вие да бидете сведоци, бидејќи јас колку што следев во изминатите 10 дена и ретко политичари гостуваа кај вас во дебатната емисија, бидејќи тоа е став кој што треба да се остави во момент на таква голема трагедија, да не биде политиката таа која што ќе ги превземе дневните теми. Треба да биде тема на денот, тема и во изминатите 2 недели кој е одговорен што се случи на ваква трагедија. Добро, господине Ристевски, како вие гледате на ваквиот потекеве на народните избраници? Се плашат ли според вас пратениците да излезат јавно нели на собраниска говорница и од кого според вас? Мене до крај не ми беа некои работи јасни, од тоа што го кажува Бојан, претпоставам, овие закони што ги кажувате се предлог на пратеничката група на ВМРО ДПМН или? Да, исклучиво предлог на пратеничката група. Значи ова е еден аргумент дека оваа недела, иако не работеле во пленарната седница, дека во пленарната сала во највисокиот законодавен дом, но и во собраниските комисии дека сепак нешто сработеле. Види, тежок период е, шкакливо е, јас пак ќе кажам, јас себе не сум носител на никаква функција, ама јас овие 11-12 дена исклучително тешко ми беше јавно да настапувам. А преди секако човек, затоа што се во ова емотивно го поминав, само ти знаеш, јас бев гостин дента во студиото кај вас, најтежок настап јавен во животот. Јас имам стотици настапи во медиумите, како човек не знам емотивно како се воздржа во исто ова студио со колегата Видиновски кај вас. Не знам како јас како човек емотивно да ги преживеам тие 40-50 минути кои бев тука. Од друга страна, тие што се носители на функции и во собранието, и во владата, кои се директно избрани од народот, во тие денови, во тие моменти, јас не мислам, него целиот терет, целата и негативна енергија и омраза, нормално секогаш е кон тој што држи одредени позиции, јас целосно ги сваќам, но од друга страна, во изминатите 11-12 дена, во континуитет на неколку јавни настапи потенцирав една работа, дека ние низ годините изградивме еден куп на изместени вредности внатре во системот. И неретко што се случува? На одговорни места, значи ние упорно мислиме дека се одговорни места, пратеник, директор, министер, тие се во основа, законодавниот дом е една категорија, нели, но овие што се во извршната власт, во главном позициите им се менаџерски. И сега, да, што би рекол поранешниот премиер, дека рибата смрди од опашката, не смрди од опашката, од главата смрди, и неретко таа глава кога е дисфункционална го труе, нели, цело тело, апсолутно, но ние системски успеавме на многу битни места внатре во системот, за места кои одлучуваат луѓе да ставиме или несериозни или неодговорни лица. Само затоа што имале диплома, ги исполнувале основните услови. Кои се тие места? Сметате директорски места? Не, тие се менаџерските, токму тоа зборам. Значи директори, има неспособни директори, има и прекрасни директори, но кога стигнеш кај некој прекрасен директор, а ќе му даеш група од 50 или 100 луѓе, каде што внатре низ годините се измешало, пример, види, во еден систем, во една институција, секогаш се знае кој гризе. Ова го зборам како човек што е во институција со 50 навработени и секогаш знаеш кој е носител на дејноста. Тоа е исто како во спортот. Правевме мувове за фудбал, знаеш кој држи топка, знаеш кој дава голови, знаеш кој игра одбрана. И сега ретко се случува да токму тие што се, нели, голгетери или квалитетни, да испливаат горе. Да, низ време ќе стигнат на битните места и тие, но покрај нив еден куп неспособни ќе завладеат со места. Проблемот е кога имаш кризен менаџмент и кога имаш проблем, овие што вредат, тие секогаш ќе ја завршат работата. Овие неспособните се губат, а ги има. Ги има внатре, дали преку врски, дали преку партија, дали преку етнички модел, дали преку верски, дали преку, што викаат, бабу и стричеви мовона, стига до место со кое не може да се справат. И тоа го има секаде. Значи секаде, во општини, во секаде. Секаде го има. И тоа не е проблем на ВМРО ДПМН, на ДУИ, на СДС, значи севкупен менталитет е. Ние мораме одредени позиции во државата кои се реално одговорни,
пожарникари, полиција, заштита, спасување, образование, па и одговорни места, не знам, во музеи, во здравство, во се. Мора меритот да е круцијален. Ако ти не ги исполниш внатрешните услови или да кажеме квалитативните критериуми кои се, џабе ти е поддршката, едноставно не си за таму. Значи, ако некој сака да те награди, нека те награди на друг начин, но не треба да те турка нагоре во хиерархијата, затоа што кога ќе дојде кризна ситуација, не можеш да испорачаш квалитет. Многу луѓе не можат да се носат со тоа. Како да ти кажам, јас и Бојан сакаме фудбал да играме. И се замисли некој, пошто сме блиски или ово, да не стави во репрезентација. Се ние во сала може да спукаме нешто, може некој голче да дајме. Но се јас покрај Миовски, покрај оние други, ми се смее цела публика. Ни системот ние успеавме низ годините, збораме се вкупното општество и клиентелистичка логика на луѓе, на многу места да се инсталираат луѓе кои не можат да се справат со ситуациите. И втора категорија имаш, условно речено плашливи луѓе, кои викаат, ми врши тој и тој притисок. Ми се јави тој и тој. Тој шо ако ти се јави? Не исполнува услови, гледаш закони, гледаш критерии, кажеш, бато, извини, ова не може. Добро, и како тоа сето треба да се промени според вас? Сега, го правевме муабетот и овде и на другиеве мои јавни настапи, кажав. Кога правевме муабет за Бехтел и Енка, шо беше поголем проблем? Самиот случај за Бехтел и Енка или контролниот механизам надзорот? Што го доби фирма Гајки што правила претходно. Три фирми конкурирале. Едната најдобра американска, втората најдобра француска и овој некој италијанско, белгиско, не знам каков конзорциум, фирма што до пред 2 година Гајки правила. Што беше проблемот со Скопје 2014? Коментираат, бил крив премиерот, бил крив министерот, бил крив ова. Извини, сите тие градби што се правеа, си има цела процедура. Кој градел макар и една куќа во Ѓорче или негде, знае елаборат, градежен проект, изведбен проект. Значи има цела една постапка. И се ние се жалиме, тој објект се градел тогаш и ова било стиропор, било плексиграс, не било вакво. Извини, си има проект. Ако не е тоа што е, треба надзорот да одговара. Надзорот зима дебели пари. Значи ти кога градиш објект од 40 милиона, тој надзорот нешто колку наплатил? 2-3 милиона евра. За 3 милиона евра има да истрчаш и да висиш на глава ако треба. Второ, ако не е... Сметате дека таму е најголемата корумпираност? Ама тој го подпишал. Ако он донеси лош закон, јас сум крив? Па тој треба да провери, така се сложуваш. Значи, контролата е кај него. Ти на одговорна функција стапуваш за да видиш контрола. Значи, контрола 5 пати да провериш, 5 пати да прочиташ. Ако не треба да го вратиш. И се, знаеш кој е најдобриот изговор? На Петко му вршеа притисок. Што не си даеш оставка? Или што не излезеш јавно? Значи, ќе си прекјутиш, ќе си намигниш, ќе тераш и како беше оној менталитетот на доскорешниот премиер, како до сега. Па дека како до сега, затоа не бива. Имаш ли ти закони за заштита, спасување, за... Еве денеска искочи градоначалникот во нашава општина, или тука што сме, само еден објект исполнува. Па тој негов личен дебакл, тој требаше кјути, не требаше тоа да го кажи. Во општина со 1600 згради, 800 ги провериле, само една исполнувала услови. А нели ние се фалиме дека сме најубава, најсовремена општина Карпош, демек најурбанизирана. Што остана пример за Чаир мојот, кај што пола живот бев. Чаир, што да кажеме за Дебармало и за Буњаковец, кај што имаш згради вака, па вака се град, па вака и не може на 1 метар може да си подат, она кажи го шолја шеќер. Јас пак ќе ти кажам, еве за паркирање збориме. Во кој главен град, значи не збориме са Ваљево, Кратово, Лесковац, мали места, мали град. Кој главен град на Балканот да е почио Сараево? Еве да кажеме Сараево најназад во споредба со Белград, Загреб, Софија, нели кои традиционално големи центри. Кој бил у Сараево и видел кола качена на тротоар? Јас не јам видено, сум бил 3 пати во Сараево, не јам видено коли на тротоар качени. Кај не стоиш по улица, контейнери на тротоар ставени. И ти се спушташ на булевар, на главна улица, доиш пешки. Кај го има тоа? Кај си видел на булевар 200 на сат да вози некој, но и на TikTok да се снима. Значи, тоа што и градските власти, и претходните власти системски почнале да го дозволуваат или да го прекјутуваат, тоа е проблемот. Тоа е камиказино. Како да се стави крај на сето тоа, еве? Свесни сме веројатно сите дека се случуваат такви работи и дека продолжуваат, меѓутоа како да се стопираат? Во сферата на сообраќајот, системот кој се влечи колку веќе се донесат закони и повторно не се почитуваат, повторно ништо не сме направили. Па еве овој систем што го планира министерот за внатрешни Тошковски,
Не знам колку време ќе треба. Он рече дека до крајот на годината дека ќе биде ставен во функција. Или почетокот на едната. Добро. Јас се согласувам за една работа дека треба да се даде преоден период од 2 до 3 месеци, за да луѓето видат дека, да ми поизвините на израз, ќе го јадат или дека ќе си го добијат тоа што го заслужуваат. Нека има 2 или 3 месеци преоден период, кај што само ќе им стигаат опомени да им кажат што им следи. Значи нека онака да почнат луѓето, иако мој личен впечаток е дека очигледно одредена категорија граѓани не се плаши. Знаете зошто? Го изгазија девојчено на Партизанска, од тогаш уше 50 несреќи има. И то сепак со неконтролирано возење, со возење без возачка. Значи јас сваќам. Бојан да не стави каиш. Сваќам. Го стегал, се брзал. Сваќам означено 50, возел 62. Еве сваќам. Ама да возиш без возачка? Ти според закон не исполнуваш условија да се вклучиш во сообраќај. Ние на 1000 казни 200 луѓе ни се без возачка. Пази, не ја носат, немаат. Така. Значи него чичко му Стојан или Блерим го научил да вози и ти се чудиш зошто поминува на 2 полни, зошто се тој не ги знае правилата. Тој не ги знае, зато така вози, тој мисли дека така треба. Не, за таквите луѓе треба кривична одговорност, човече. Возење без возачка дозвола. Тоа е како обид за убиство. Озбилно, јас ова не се шегувам. Она што го кажа министерот Тошковски дека планира во смисол за потешките прекршоци, дури конфискација на возило. Так. Малку е тоа. Па на крајот на криштата, кога сме слушнали дека некој направил огромен прекршок со Лада од 94-та? Кога сме слушнали дека некој со Пунто од 86-та сгазил некој? Не, газат со джипови, со БМВ. Значи тоа се веќе збеснати луѓе. Ние имаме проблем кај што финансиите и парите и средствата што ги имаат луѓе ги збеснуваат и стануваат монструми на улиците. Штом го надмениш ти законот, не за ситно, тој веќе обид за убиство, човек. Ти не можеш да го судиш некој за прекршок на место кај што 40 или 50. Но зошто сметате дека еве истите тие луѓе за кои што тврдите дека беснеат на улициве, ќе ги почитуваат законите понатаму? Или дека ќе променат нешто, или дека кај не ќе проработи свеста? Ако завршиш во затвор, ќе мора да го почитуваш. Нема друго. Нема да возиш. Очигледно ќе треба едно од работите да почнеме да градиме и затвори, пошто очигледно е пренатрупано, колку што знам веќе неколку години имаме 2 или 3 илјади луѓе со правосилни пресуди за треба пратат на отслужување на затворска казна, седат дома и чекат место да се отвори. Очигледно тоа е еден од новите бизниси, претпоставам треба да почнеме да градиме нови затвори, пошто очигледно луѓето им се оди таму. Јас не можам да сватам. Јас себе си не се правам најпаметен, ама кој јас можам да внимавам поиќе од трета да не кревам брзина и да возам 40, 43, 45, 47, 51, 2 па испушташ газ. Кој поминува покрај тебе ко лудак се, значи тоа е свесно. Преска, знаете ли што ми се случи ваму кај Треска? 2 ленти полни, човек од прва лента помина прва, втора лента и дали ви се верува 100 метра возеше во спротивна насока. Таму немаше тргнато коли од млечен нели ова, по спротивна насока возеше човек со Форд Куга. Си извадивме луѓе од памет. Збориме со полна брзина, збориме со 80-90. Добро, страшно. Бидејќи малку се оддалечивме од темата, не дека не се слични овие работи како што беше еве случајот и со прегазувањето на младата Фросина, меѓутоа ајде повторно малку околу трагедијата во Кочани. Со оглед на тоа што рековте дека сте биле во собранието, сте работеле, само не се одржувале пленарни и комисиски седници, тоа значи дека ќе си ја земете и целата плата и дека сте биле присутни на работа, меѓутоа имаше и барања од некои ваши колеги пратеници да донирате како пратеници дел од мартовската плата за настраданите во пожарот во Кочани. Ќе го сторите ли барем тоа? Па пред неколку дена излезе и соопштение на официјално и некои медиуми го објавија дека пратеничката група и сите пратеници кои што се дел од пратеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата има донирано на сметката на Црвениот крст, така да го направивме тоа до сега. Добро, што е со останатите пратеници? Не можам да зборам во името на останатите пратеници. Денеска видов исто така соопштение од некоја друга, повторно ќе кажам, пратеничка група, но ете оставам на нив. Ги повикувам од вашето студио, добро е да го сторат тоа, бидејќи е хумано. Исто како што е хумано ете од наредната недела да ги поддржиме сите оние закони кои што ќе гарантираат посериозен системски пристап за ова повеќе да не се случува. Добро, тоа значи била лична донација од секој пратеник поединечно, ако од добро да разберам, на сметката на Црвен крст. Да, и излезе соопштение пред неколку денови, зошто тоа не е проследено така, навистина не знам, но ние тоа си го завршивме како лична должност, како граѓани за кои што сметавме дека е соодветно тоа да го направиме и пред тоа да има вакви повици како што има сега во овој момент, така да.
Добро, но мораше ли да се чека и Црвениот крст да почне да собере донации, кои што е нели впрочем и нормална процедура во случај на такви трагедии, не само во Македонија, туку и доколку помагаме нели негде надвор од државата, кога имавме бугарски пратеник кој што преку неговата фондација веднаш по трагедијата, зборуваме за ден-два после тоа, собра околу 34.000 евра за настраданите. Според вас во ред ли е пратеник од друга земја прво да собере средства, па потоа вие како пратеници да се вклучите и да помогнете на оние кои што им е најпотребно? Па за мене е во ред секој граѓанин кој што се чувствува доволно хуман да донира, да го направи тоа без разлика од каде доаѓа. Но ете повторно ќе ви кажам, владина одлука беше, на тој начин и во претходните вакви случаи немели најдено како можеби модел кој што е најсоодветен. Тоа доди на сметката на Црвениот крст. Сите граѓани кои што сакаат да донираат, гледам дека тука и се јавија одредени исто така душегрижници кои што сега ние ги нарекуваме глодари, ќе објаснам зашто го кажувам тоа. Зашто владата не покривала трошоци, па биле потребни донации, потоа излегуваа во деновите на жалости лажни вести, потребно е ова, потребно е она, тоа не е така. Заради тоа што сакам и да подвлечам тука еден акцент дека владата ги покрива трошоците, лекувањето е бесплатно, исто така трошоците за патување на двајца од семејството за сите оние кои што се повредени, како и сите трошоци се покриени од страна на буџетот и од владата, од парите на сите граѓани, но сите оние граѓани кои што сакаат да помогнат преку донации, тоа може да го направат преку сметката на Црвениот крст или преку другите оние иницијативи кои што сега се јавуваат, како тие момчиња во Кочани, така да ние се извршивме нашата должност. Добро, Ристевски, еве и Канал 5 се вклучи преку една хуманитарна програма, каде што граѓаните телефонски можеа да донираат на страданите. Сме имали предходно вакви акции. Еве последна беше за земјотресот, разорниот земјотрес кој што ја погоди Турција. Како вие гледате на оваа акција? Дали можеби и вие дониравте? Се уште немам донирано. Немам донирано средства. Не. Пратам се што се случува. Кажи го, Кочанчани направија нели таа платформа за донација. Постои платформата eCrowd, кај незима форма на донирање. Се сложувам што направија владата и пратеничката група преку Црвениот крст, затоа што беа најдени на осуда поради тоа што направија они како нели преку влада сметка, па беа нападнати дека владата отвара телефони. Мислам дека е паметно тоа што се прекина како концепт со отворен телефон, што го направија на адреса на Црвен крст. На крајот на криштата Црвениот крст има одредени бенефиции околу нели плаќањето е ослободено од даноци, трошоци како и да е. И сметам дека ќе го завршат тоа на најголем дел професионално. Знаете, ситуацијата во Кочани е многу тешка. И мислам дека парите колку и се битни, толку и се небитни, луѓето прво имаат тешки физички повреди, на мртвите парите и на семејствата ништо не им значат. Мислам дека многу поголема работа се заврши со тоа што се обезбеди психолошка помош и таму треба да се работи, треба на цело население, но пред се на семејствата и на повредените и на семејствата на загинатите, многу треба да се работи со психолошка помош, затоа што ваква масовна катастрофа што се случи, пак ќе ви кажам, не секој луѓе може да се справат со тоа. Ние низ годините како мала држава и мала нација сме поминале доста проблеми. Во изминатите неколку години имаше нели ситуација и со двете автобуски несреќи и со модуларната болница. Јас пример како човек фамилиарно кој потекнува од Битола, јас се сеќам колку битолчани ги отепа моментот со штеделниците и со тат. И да знаете, помладите не го паметат тоа, јас не сум нешто престарен, ама бев средношколец, тоаш па паметам, луѓето ради таа пропадната штедилница и неколку банки, тие долгови кои беа 96, 97, 98 година, луѓе вршеа дори самоубиство, значи дотаму одеше, така да одредени градови низ транзицијата и низ изминатите 30 и кусур години претрпеа доста лични, но и севкупни локални на ниво на град или на општина катастрофи. И јас во голема мера добар дел од населението и го сваќам кога се скептични према се што се прави, добиваат една капка, еден дел на надеж дека нешто ќе се оправи, но одма имаат своевиден гард ако видат дека нешто не се тера. Ама и мора да ги разбереме зашто е тоа така. Од лошо искуство. Од лошо искуство заради тоа што да земеме изминатите години, особено тоа што, извини што те прекинав,
особено оние трагедии кои што сега се споменуваат во иницијативите на тие што Што кабелот бил крив. Апсолутно. Ете ние во изминатите денови, ете јас правев лична анализа. Ме интересираше, сакав да видам, бидејќи се појавуваат сега различни информации во јавноста, дали ќе има транспарентна истрага, дали ќе одговараат тие кои што се навистина одговорни. И покрај тоа што во предистрага сега започна веќе процесот на истрага, на каде што ќе се сосушуваат над 300 сведоци така натака, се притворени 34. 34 денеска е чинам 12 или 13 ден од трагедијата. Така. За модуларната болница 12 дена никој не беше приведен. 12 дена. За Ласкарци 12 или 13 дена не можеа исто така никого да приведат. На крајот шоферот беше крив. За Дурмотурс не можеа 14 дена да го пронедат собственикот да му врачат покана. Замислете се. Кој менуваше адресата на фирмата. Сега како граѓаните да не бидат да имаат поверба или да не бидат скептични, нека ќе заврши нешто. Да. Како кога за модуларната болница 14 луѓе живи изгоре, обвинети се двајца директори и докторот. И замислете зошто овие двајца за предизвикување општа опасност заради тоа што не инсталирале ПП апарат, а докторот заради тоа што не овозможил соодветна здравствена заштита. Замислете. И сега ние треба да зборуваме тука зошто граѓаните да не бидат скептични. Треба да зборуваме дека кабелот го осудија или за Дурмотурс шоферот кој што е исто така загинат бил виновен и собственикот на 1 година затвор, а 30 пати автобусот ја поминал границата и при тоа никој не одговараше, ниту директор на царина, ниту министер за транспорт да се прашал. И полно резервоари во Турција и плюс нозелот и поевтина цената на нафтата била. Тој што е надлежен за граничната полиција. Сега ние треба да ги судиме граѓаните. Ние сега добро, ќе се промени ли нешто со оваа истрага? Еве токму во таа насока ми беа и следните прашања околу истрагата. Ова Бојан што кажа со законските одредби, барем некои многу работи битни ги спомна, пример, драстични казни за малолетници во ноќен клуб. И сега, знаеш како, пак релативизирање. Младите треба да се забавуваат. Јас се забавував кога бев помлад, имавме джуниор забави. Почнува во 8, завршува во 11. Во 11 не брка од диско. Деца не седа до 4 сат во диско. Значи јас немам 100 години, во 90-тите доцни сум се забавувал, ние одевме на джуниор забави. Во 8 сат со автобуси одевме, со последен автобус се враќавме дома. Деца на 14-15 години не седеа на ноќни забави до 3 сат забајле, заедно со возрастни мажи и жени. Тоа се деца. Нели до 18 години си своевидно дете. 14-15 години затегнати ние еден куп малолетници и тоа, знаеш, пак прекјутно е, може ќе се пушти второ. Па еве, кога зборевме за самото диско, што е таму проблемот? Таму се прекршени 15 закони, човече. Прво, ХТЗ, ППЗ, влез, излез, малолетници пуштени, наплата на карти, даначно затајување, огномети внатре во затворено, изолација, каде инспектора да провери? Овој Сунгер ставил. Па, си имаш законски критериуми како се обезбедува објект. Второ, која е градба? Еве сега во Скопје јас се смеам, гледам денеска кои се ги затвориле. Нормално ги затворе, човече. Меѓу кујки во центар на згради, застаклил, направил ноќен клуб. Како ви ноќен клуб, човече? Добро, еве велите низа закони биле прекршени конкретно за дискотеката Пулс во Кочани. 34 лица засега се опфатени со истрагата. Сметате дека таа истрага треба да се шири? Да. Сега е проширена во моментов. Да. Сега истрага има во моментов, до сега имаше предистрага. Сега во добро, можно е и нови лица да бидат вклучени од оние 300 кои што ги споменавте, кои што можеби ќе бидат повикани на разговор, па некој од нив може ќе се најде нели засегнат или ќе биде можеби. Ние не знам отприлика директно што ви е прашањето. Дали некој од актуелните би одговарал или да не се создаде можност исто, знам и зошто е тој впечаток во јавноста, да не биде како до сега. А дека ќе бидат амнестирани. Да не биде како до сега. Заради тоа што извинете, но мојот впечаток е дека не е возможно да се запали клиника, да помине автобус преку граница, да изгорат толку луѓе во сообраќајна несреќа. Тука никој од тие носители на јавни функции да не биде санкциониран. Добро, прашањето ми беше бидејќи низа закони велиме дека се прекршени во случајот, дали не треба повеќе луѓе да бидат опфатени со тоа, бидејќи еве за еден закон што е прекршен, веројатно десетина луѓе имало вклучени во тоа што потпишале за да дојде до прекршување на тој закон. Целосна доверба во институциите во овој аспект, затоа што видов сега како се реагираше. Ви кажав, еве 12 или 13 ден, 34 се процесуирани и има најголем дел од нив, 95% се во притвор за 12 дена. За претходните овие случаи што ги кажавме, имало 0. Имало 0. Ви кажав кој е на обвинителна клупа, а за кој е осуден, тоа ќе почекаме. Така да. Тоа ќе почекаме заради има време да ќе покаже истрагата и самите судења. За овие два случаи со автобусите сега се на апелација.
За се вратат на повторно. А почетокот на судењето 3 или 4 пати е одлаган, за модуларната не знаеме до каде е истрагата. Заглавено во системот. Заглавена е, да. Сега завршена истрагата, за обвинение сега чекаме 3 или 4 месеци. Овде не е така. И тоа треба да бидеме доблесни да го признаеме. Овде има луѓе кои што извршувале функции и во едното и во другото владење. И доколку тие кои што ја водат истрагата имаат целосна доверба од институциите и сите можности, сите работи и потреби кои што ги имаат ќе бидат овозможени да сметаат дека има и минимална вина, без разлика која е од каде, ќе одговара. Затоа што еднаш за секогаш треба да престанеме да се однесуваме така како што Добро, се однесуваме. тогаш зошто опозицијските партии, конкретно СДСМ и ДУИ, понатаму, односно секојдневно обвинуваат за селективност во истрагата? Па што ќе кажат друго? И сега замислете кој е виновен, обвинителите кои што тие до вчера ги наместија. Тие гласаа за овие обвинители, тоа мнозинство гласаше и за Коцевски, и за Абази, тие гласаа за тие. Гледам дека денеска бараме анкетна комисија. Во ред, зошто не направија кворум на претходната анкетна комисија, што ние како опозиција иницииравме да се случи за модуларната клиника и за Дурмутурс. Тогаш дека не им одговараше. Сега ќе барале анкетна комисија. Во ред, ајде, се што треба да направиме да го расветлиме овој случај, ама да ги отвориме претходните случаи. Ајде да им дадеме на граѓаните правда. Вчера видов еден повознемирувачки прилог, извинете што ве прекинувам, каде што еден татко 3 години бара правда за собственото дете за сообраќајна несреќа која што е случена и тие рочишта се одлагаат. Зошто да биде тоа така? До кога ние само ќе даваме вакви квалификативи и ќе анализираме, а нема да превземаме действија? Веќе се сега превземени действија. Се разрешени началници, ставени се други на нивно место за да не може да влијаат на истрагата. Приведени се директори, приведени министер. Истрагата сега почнува. Секој еден кој што јавното обвинителство ќе смета дека има и милиметар улога, веднаш нека направат одлуки, мерки во насока да го обезбедат, да оди во притвор или нека има други санкции кои што ќе гарантираат дека ова ќе се заврши до крај и ова ќе се заврши до крај. Тука веќе нема да има попуштање. Видовме дека можело да се направат 116 надзори, видовме дека и тие кои што имаат лиценца не исполнувале услови, видовме дека имало фалсификат бидејќи овој повод имал лиценца. Имало и подписи на таа лиценца. Дозволете истрагата да покаже дека овие сега загрижените од опозицијските партии знаеле добро што се случува. Ајде да видиме колку пари се земале. Ајде да видиме кој ги зел тие пари. Ајде да видиме кој 15 години му прегледувал новини с прст. Како и на останатите 90% кои што сега се затворени клубови и кафулиња. Како тие функционирале? Зошто некој дозволува само дискотека во Кочанка? Нели правевме муабе дека според законот ти во еден ноќен клуб мора да има 0,8 квадрати по човек. И дека тоа место, пример, имало условно, не знам се, 300 квадрати ефективно, значи можело да има максимум 360 луѓе. Внатре имало 500 кусур. Значи тие и над лимитот што имале 200 луѓе што законски ми е договорено, плюс оплатени карти биле 250 души. Сега, ние покрај тоа што го спомна и во полицијата и се началниците, ние имаме друг проблем. Ние судството мора и да го средиме, и обвинителството, и начинот на кој се бира, но што е тоа доживотен мандат? Те бираат на 33 години и остануваш до крај на живот судија. Второ, имаше една добра иницијатива што кажа ние имаме цели кланови кај што во фамилија синот е обвинител, таткото е судија, мајката е ова, тие се цели кланови и си функционираат. Убав предлог имаше дека не знам кој го кажа во медиумите во изминатиот период, дека не сме законски се направи детерминанта, дека не сме човек да биде на таква функција во судскиот систем во исто апелационо подрачје. Значи да не може една фамилија еден со друг да работи. Или пак, на времето, кој памети од вас, јас барем паметам, полицијата не им дозволува во место на живењето кај што потеклуваат да бидат. Значи тој што е од Кочани, на служба го праќаат во Битола. Тој што е од Битола, така и овде. Ние искреиравме низ годините, поготово по малите градови, нас као луѓе кои живееме во Скопје, толку не ни опипливо. Но знаете ли што значи во помал град, еве град од 10, 15, 20 илјади жители, да се замериш со локален шериф, газда, битен полициски функционер, судија. Ти човече не можеш да мрднеш таму. Ама тоа е така затоа што системот го дозволува. Да. Па еве видете ги реакциите, ние се обидовме да го направиме тоа што ни е во наша надлежност, да ги се размрда. Да ги распуштиме членовите на судскиот совет кои што ги избира собранието. Па да имате таков неинтегритет, односно нула интегритет, да не се дадете оставка после тоа. Да имате изгласан негативен извештај за вашата работа за 2023 година, сега ќе стигне за 2024. Да дојде условно кажано поранешната претседателка на судскиот совет да направи така да кажеме скандал, не сакав толку силен збор,
да навредува пратеници и покрај тоа да кажат ние покрај тоа што ќе изгласаат над 60, 30, 70 пратеници нема да се даде оставка, што да очекуваме ние тие овие? Дека ќе постапат? Дека ќе ги разрешат овие кои што одложуваат рочишта и кои што даваат вакви смешни пресуди? Дека ќе тргнат против оние кои што се на американската црна листа? Па како виделе од Вашингтон од 8000 километри од тука дека тој судија има коруптивни действија за застарување на случаи, а овие од тука не виделе? Заради тоа ќе ни се случуваат вакви работи. Добро, меѓутоа еве сами ја начнавте темата околу судскиот совет, се уште немаме оставка лична поднесена од никој од нив и по изгласувањето на интерпелациите во собранието, што ќе се случува понатаму? Ќе има ли некаков рок до кога ќе им се остави, дали самите ќе се повлечат или па ако се сеќавате пред да се случи оваа трагедија, ние кажавме дека нетрпението, односно трпението на народот е при самиот крај, дека народот ќе излезе на улица да бара правда. И тогаш бевме исмевани. Да. Тогаш бевме исмевани, тогаш бевме критикувани од истите тие извори и центри од кои што сега сме. Само ни се смеат, само сметаат дека сме несериозни и токму тоа да го направевме тогаш или да сме биле сериозни како држава пред 15 на 20 години да сме го направиле тој рез во правосудниот систем, можеби многу скандали до сега и многу вакви рецидиви на системот немаше да се случат и немаше да имаме вакви трагедии. И ние кажавме дека кога ја превземавме власта, граѓаните на нас најголем дел од довербата ни дадоа да доведеме правда. Да биде тука систем во кој што правдата ќе биде еднаква за сите и ние ќе идеме до крај. Тука повеќе не е важно рейтингот на политичарите или кој ќе биде на власт, затоа што овој нефункционален систем убива луѓе. Можевме да видиме и можеме да видиме во изменатиот систем. И ние ќе идеме до крај. И тие само нека се подсмеваат. И тие само нека пуштаат вакви глодари кои што го дефокусираат и граѓаните и системот од вакви важни нешта. Ова ќе се заврши. Само мало мора еднаш да има ресет на системот. Добро, на кој начин ќе бидат сменети оние еве 5 членови од судскиот совет доколку сами не се повлечат? Кој е механизмот? Ете како што кажав, народот ќе треба да го каже своето мислење на улиците. Ние ќе одиме до крај со оваа мафија. Добро, мислите дека тоа ќе влијае врз овие 5 членови? Па ќе се обидеме со се што имаме во можност. Во овој момент законот за судскиот совет ако до сега не влијае, зашто сметате дека доколку и народот побара, па ќе почне да влијае? Затоа што не смееме да се повлекуваме пред насилниците кои што го уништуваат системот. Затоа што не смееме да се повлекуваме пред оние кои што ги имаат запоследното функциите за да земаат пари да фалсификуваат лиценци, за да играат фудбалчиња по институциите, за да може да крадат од овој систем додека нашиот младеж се иселува и гине на ваквите настани. Не смееме да се повлечеме, тоа му го должиме на овој народ и нема да се повлечеме. Нема да биде како до сега. Мораме да покажеме одважност и храброст. Не е важно дали нашиот рейтинг ќе се оштети или дали ќе им дадеме можност на овие глодари кои што лажат и водат политика на дневно политичко ниво. Тоа така нема да биде. Од овој момент или од оние моменти кога сме ја превзеле власта, ние сме силно одлучни и детерминирани во тоа да градиме систем во оваа држава, бидејќи може и бидејќи во оваа држава и овие граѓани го заслужуваат тоа. И ова не се само празни флоскули. Тоа сме го докажале до сега со дела, затоа што оние кланови кои што го труеа градот Скопје и државата со дрога, не ги во затвор сега. 8 убиства во еден случај се расчистија. Тие кои што убива и кои што граѓаните добро ги знаат кои беа тие. Сите граѓани претпоставуваа и знаеа дека се прават криминали и во Рек и во Елем, не ги во бегство или сега се во притвор тие таквите. Еве, исто така и за оваа мазут мафија која што го труеше оваа држава. Како е возможно ете јас да прашам тие мокници до сега никој не знаел, никој не ги приметувал, никош не знаел дека некој преќутувал исто како во случајот. Веројатно некој земал пари за да преќутува. Тоа така повеќе нема да биде. Еве денеска пред да почне емисијава баш ги гледа вестите на Канал 5 нели внатре во просторијата, се спомна што е разговарано нели што е посочено страна на Европската унија и представникот Рока за Македонија. Две нешта. Апсолутно. Судскиот систем и реформа на јавната администрација. Па тоа е тоа, луѓе, за тоа зборуваме. Значи, градењето на внатрешен систем, на структура, на мерит систем, на одговорност, на професионалност, Ние цело време знаеш што дискутираме, да бидат платени и бидат платени. Еве во еден куп области, низ години и СДС и сега ВМРО во коалициите, нели, ги крева платите. Ама чекај се, супер. Еве ќе се кренат. Се крена во судство, се крена во здравство, се крена и во образование високо. Вистина е фарса беше доктор на науки, пример да зема 35-40 илјади, доцент, смешно беше. Сега му се качи 60, 70, 80 и нагоре. Супер. Ајде да видиме што ти како таков, ако си PhD, нели, и професор, ајде да видиме што си сработил. И јас низ годините гледав кај нас техничките факултети во главном биле силата, затоа што и продуцирале нели и во стопанството нешто, природно-математички институт за хемија, ово она, тие со импакт фактор објавуваат, а тие беа најзапоставени со најниски плати, ајде да ги видиме другите.
Ајде да видиме зошто некој држи универзитетско. Ние, знаеш, направивме еден систем, оно што го зборевме и за судството. Битно е да истурка битката, да се пикне, и кога ќе се пикне, тој клапнува, ништо не пре. Значи ќе се пикне негде на 35, на 40, на 42, на 47, ќе фати некој удобно, топло место и после оне глуми елита. Ама ти не си елита, ти таму си влезен за да работиш и да продуцираш кадри, да продуцираш додадена вредност. Ако си доктор, пример, во државна болница, ти треба, ако си хирург, треба да оперираш, не манекен да изиграваш. Сега, ние се Добро, што предлагате да се преиспитува работата на секој ден вработен во администрацијата? Апсолутно. Па еве со лиценциве сега. Добил еднаш, системот така го направиле пред некој, добил еднаш, носил елаборат и као го заверува унотар и он ветува дека е све исполнето.